Во првите денови од новата 2017 година Охрид исполнет со гости како во летните месеци, односно во шпицот на туристичката сезона. Тоа, како што нагласи градоначалникот Никола Бакрачевски, се должи на стратегијата за развој на туризмот на оваа локална самоуправа, која се разликува од сите претходни стратегии. Она што ние го нудиме како охридска туристичка понуда треба да претставува збир на настани и збир на активности кои што треба да провејуваат во текот на целата година. А да не зборуваме за туристичка сезона, за летна туристичка сезона или за сезона која трае, да речеме, само во месеците јули и август. И се надевам дека во тоа успеавме. Она што ние го правевме во последните 4 години во делот на агресивна промоција и маркетинг на охридската туристичка понуда, очигледно даде свои резултати. И тоа е во исто време и најдобра потврда дека треба да продолжиме по тој пат. За Бакрачевски ваквата слика е само потврда за успешноста на мерките кои општина Охрид ги превзема за развојот на туризмот во градот. Ни престојат денови на организација на крупни и нови активности кои што ќе ја збогатат туристичката понуда на Охрид, кои што ќе претставуваат и квалитетно и квантитетно нови содржини, кои што ќе бидат допадливи и атрактивни за сите оние гости кои што сакаат да го посетат Охрид во било кој дел од годината, а не само во летните месеци. Првиот човек на градот е убеден дека доколку продолжи трендот на раст на бројот на гости, Охрид и побрзо од предвидувањата ќе стане број еден туристичка дестинација.